По речиси четиримесечен прекин, Тетовската библиотека „Кочо Рацин“ од денес е отворена за читателите. И вработените и членовите мора да се придржуваат до протоколите за работа во време на пандемија, односно да ги почитуваат мерките за заштита од ширење на заразата со коронавирусот. Книгите кои ќе бидат вратени нема да можат да се изнајмуваат во следните три дена. Носење на маска, значи ниту еден читател не може да влезе внатре без маска. Одржување на растојанието, значи дистанца и ракавици не е нешто што мора, ако имаат, значи не е лошо, но средства за дезинфекција мора да има и кај вратата на библиотеката, и кај работниците у шалтер и така натаму. Значи, воопшто овие се најстрогите мерки, значи, и другите влагање еден по еден, значи, мора да се има разбирање. Ние знаеме дека имаме многу читатели, има многу книги што треба да се вратат, но мора да бидеме во склоп со овие мерки. Секоја вратена книга мора да стои 72 часа, значи три дена карантин. После три дена може да се дава на читатели. Од управата велат дека читателите нема да бидат оштетени. Нема да има казни за изнајмените книги кои не се вратени во изминатиот период додека библиотеката не работеше, а членството ќе им биде продолжено за неколку месеци. Нарачани се и нови книги. Овие скоро четири месеци што сме затворени, ниту еден денар нема да се наплаќат за книгите, за доцнети или сега ќе им, мислам дека сакаме да се солидаризираме со луѓето. Овие четири месеци и чланарината ќе ја продолжиме на луѓето, што навистина тоа спаѓа дека тие четири месеци не користиле книга, не биле во библиотеката, а ќе плаќаат чланарина. Значи и тоа мислиме дека ќе им го пролонгираме за четири месеци. Што ќе им препорачате, кои се новите наслови, најбараните наслови? Имаме нарачано книги и на албански и на македонски јазик и ќе имаме што да им нудиме. Сега се барат многу тие мотивациони наслови, психолошки и бестселери, романи полесни, така ќе има. Библиотеката „Кочо Рацин“ ќе работи по летно работно време, од 8 до 16 часот.